За жал, било кој назначен од оваа власт, градоначалник кој да е, не можам да му верувам дека точно ќе се работи и работата или дека е нешто и малце стручен во работата што треба да ја извршува. Она што го гледаме како девијантни појави кај млади луѓе и детско претстапништво, покрај тоа што има некои позадински проблеми што доведуваат едно младо дете да се однесува така, како фамилиарни проблеми, економска ситуација и така натаму, исто така и тоа се појавува поради две причини. Младите деца гледаат дека не постои казнивост во нашиот правосуден систем. Цел правосуден систем е инфилтриран од ВМРО-вски кадри во овој момент и нормално кога младите луѓе гледаат дека со такви чинови не се добиваат никакви казни, они ќе се чувствуваат поттикнати да се однесуваат на таков начин. Второто е, нашите млади деца во овој момент творат, живеат во скоро и непостоечки образовен систем. Нас на сите ни е многу јасно до какво дередже сме доведени во оваа држава и особено образовниот систем од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Нас ни е јасно дека млади луѓе кои што сакаат да станат наставници или професори се молат за да стигнат до вработување и морат да извадат партиска книшка за да дојдат до тие работни места. И дополнително гледаме како психолози и социолози во тие средни и основни училишта се само назначени затоа што се ВМРО-вски медиокритети, а не затоа што се стручни лица кои што треба да бидат таму. Ова не е точно за сите, меѓутоа гледаме како партизацијата е инфилтрирана во нашиот образовен систем. И сме доведени до оваа ситуација каде што скоро секоја недела гледаме грозоморни чинови во средните и во основните училишта или надвор од тие училишта. Како да верувам дека истите тие луѓе кои што го креираат овој систем, што не довел до ваков степен на насилство, истите тие луѓе ќе ги одберат вистинските луѓе да членуваат во овој совет. Нема да верувам затоа што едноставно не е така. Се ќе е проформа, се ќе е со мижење и не постапување начинот на кој што треба да е постапено. И да се надоврзам, тука нема ниту еден стручен човек, значи сите кои што се на листата има од кривичниот суд, од основно јавно обвинителство, има од родителски одбори, меѓутоа никој не е од јавен повик и никој не е социолог или психолог кој што е стручен по детски девијантни појави.